Горан, кажи ми сега, ги го слушнавме планот на Макрон за Европска политичка унија да се формира. Денеска од Белгија доби за тоа поддршка. Некој кажа дека тоа е Европска унија втора лига, каде што би биле членки сите земји на ЕУ, плюс кандидатите, дека што влегуваме ние и Велика Британија како земја што излегла. Ако се случи ова, дали тогаш преговорите со Бугарија веќе не се ни потребни? Што да преме? За мене тоа е за Македонија национална катастрофа. Ние веќе немаме кохезивен фактор на сите структури во општеството да одиме напред. Тоа беше Европската унија, нели? Но, а добро, нели може љубовта кон државата да биде кохезивен фактор еднаш барем? Теоретски да се согласувам и кај голем дел од луѓето е така. Меѓутоа не кај сите. Кај сите фактори зборам се и политички и индивидуално како граѓани. Има тука неколку други помали прашања. Ти спомнуваш Бугарија, преговори со Бугарија, се веќе депласирани и без ова изјава на Макрон се депласирани. Нема што да преговарам со Бугарија и тоа не го зборувам јас, го зборува Бојер Османија, ако слушате внимателно, тој кажува дека веќе се е направено, дека веќе нема што да се. Не, тој практично до јуни дава простор да се види што ќе се направи, после вика нема потреба да ги малтретираме луѓето. Тоа е министер. Дори тој рече денеска дека отварањето на уставот за влезат бугарите е малтретирање и непријатно за луѓето во Македонија, што е исто така многу битна изјава. Но суштината е дека не само со Бугарија ние треба да прекинеме да разговараме. Проблемот настанува на уште две други нивоа, а тоа е едниот и преспанскиот договор. Преспанскиот договор беше потпишан за НАТО и за Европската унија. Ако ние го немаме патот кон ЕУ, кој е затворен, кој треба со Украина, со Молдавија, со Косово, со Босна и Херцеговина, не ги подценувам државите, меѓутоа ние сме 99-та година почнато, 2001-та година подпишан договор за стабилизација и асоциација, кандидатски статус 2005-та година, прва препорака 2007-8 година, не е важно кога, и ние 13 години добиваме и се одеднаш не велат, не, вие сте на погрешена патека, сега идете вие со Молдавија и со Украина. Украина не може 30 години да влезе во Европска унија, не заради војната, претходно. Тука се постава прашањето дали ние воопшто треба да го почитуваме преспанскиот договор, кога Европската унија како гарантор на тој договор се повлекува од нивните ветувања. Моја и како професионален... Не се повлекува, не може да ги испорача сега очигледно. Како не може? Зашто да не може? Како американците го исполнија тоа за преспа? Европската унија може да отидат во Бугарија кај Бојко Борисов претходно и сега кај актуелниот премиер Петков да му кажат ова мора да се случи иначе ќе ги блокираме сите пари од Европската унија како што му го прават тоа на пример на Орбан. Не го направија тоа затоа што не сакаат и тие не сакаат според моје мислење најмалку пет држави членки Европската унија не сакаат да има проширување заради своји вратични проблеми. И тоа се легитимно. Меѓутоа некој ветил, кој бил тој што ветил, треба се разговарат во Брисел. Прашањето е дали Македонија треба да размисли да се повлече од преспанскиот договор. Затоа што да бидеме искрени, НАТО... Ви мислите дека паметно ќе биде тоа во ваква ситуација? Не е паметно. Не е паметно, дефинитивно. Може тоа зашто да размислуваме за работи кои не се паметни? Но е прагматично за Македонија. Ние немаме друг начин како да направиме притисок кон било кој друг. И уште една работа, ако ми дозволите само премногу зборав, Жарко, извини. Проблемот со меѓуетничките односи во Македонија. Јас искрено се плашам дека албанците во Македонија, ако немаме ние тоа кохезивно, нели, киво што се гради врз основа на Европската унија, ако го немаме, тогаш кој ќе ги спречи албанците да размислуваат, не велам дека тоа ќе го направи, но да размислуваат за некакво друго обединување, за некаков друг мини Шенген албански, како сакате наречете го, па да си се обида да направат нешто во таа сфера што ќе предизвика драматични катастрофални последици по регионот, имајќи предвид што се случува во светот. И затоа мислам дека ова што го кажа Макрон, зашто за жал мислам дека има поддршка од Германија, е катастрофално за Македонија. Жарко Повеле. Мислам дека се легитимни овие размислувања, мислам дека нема да дојде на дневен ред такво нешто, бидејќи веќе е нарасната свеста. Да, имаше неколку земји што е против. Тие се против и денеска имаше од Европската комисија дека ова ништо не значи за почнатите процеси на интеграција, кои се мисли на некои други држави. Излегува разни концепти, некои нови. Во секој случај, Европската унија е во фаза на едно преиспитување. Меѓу другото, во тоа преиспитување може би да го преиспита и својот однос кон ветото, како право на одлучување, како модел, затоа што тоа се покажува контрапродуктивно. И тука може да испадне и за нас добра шанса. Меѓутоа, битното е што сега ова е еден сигнал колку Европската унија сваќа дека проширувањето и е еден одговор на сите можни безбедностни закани што може да се појават и тоа може да ги смени размислувањата и ги сменува во многу голема мерка. Не мислите дека тоа уште 50 години назад веќе го знаат? Не. Не ли велате Европската унија најдобриот мировен договор? Да, меѓутоа, ова војна во Украина
свати дека многу работи не се решени, дека се уште бирот е кревок, дека може да се јават и поделби и во самата Европска Унија, еве тоа околу воведувањето заеднички санкции тешко оди, се појавуваат држави кои викаат реални прашања, ние ќе пропаднеме, ќе излеземе надвор. Прашањето на единството да се одржи е многу важен императив визави Русија. И мислам дека прашање е тешко, не па за волку големи. Мислам дека тука е проблемот и добро и лошо за нас, бидејќи Бугарија исто така е па и важна во тоа единство за самата и за НАТО и за ЕУ како земја што е прва на удар на речено тоа. Колегата Гуран кажа дека е лоша идеја, меѓутоа е прагматична и треба да се размисли за напуштање на преспанскиот договор. Како ве твој стап за тоа? Можеме на некој ниво тоа да го навестиме како што го навестува Бујар Османи за прекинување на преговорите со Бугарија, меѓутоа нас тоа не ни е паметно, меѓутоа може да ги отрезни некои фактори во Европска Унија да поинаку да се постават во... Мислиш дека некој во држава сериозно размислува за тоа? Не може така лесно тоа да се излезе од таков договор, меѓутоа ако државата е комплетно застане на таа позиција, после може да го ризикува и својот статус во НАТО, што исто не би било паметно. Меѓутоа тие НАТО нема механизам за исправување на членови. Да, меѓутоа менување веќе и како во Европска Унија, во Обединети нации сме влезени по тоа име, така да тоа би било може на тактичко ниво да се да речам да се закани Македонија со нешто такво, како знак на некоја резигнација од односот и на Бугарија и на Европска Унија. Меѓутоа тоа практично како би се извело и колку би било корисно, ја мислам се сомневам дека би било корисно, бидејќи Леви Горан кажа дека да. Со Европска Унија не ни е добро, меѓутоа американците, ние, сега, со американците добро, ние дека знаеме што кажа претседателот Бајден дека нели ќе бидат ставени на црна листа сите у нешто се против договорите нели преспанско-охридски и така натаму. Сега ние и да пробаме да излеземе некако од преспанскиот договор, како и нашите американски пријатели, што се наш најголем стратешки партнер, ќе реагира на тоа. Дали ќе не остави такво нешто да направиме? Како би реагирале? Вака се теоретски... Многу хипотетички е тоа, да, сега да го... Добро, да. Очигледно, веќе размислуваме... Не е дојдено до таму, ја мислам, ама... Ово е моја лично размислување. Ако... Абсолютно, за тоа и вас лично ја прашувам. Гледам, работите многу прагматично. Да не забораваме, не само Европската Унија, и Америка и САД беше гарантор на преспанскиот договор дека ние ќе влеземе во НАТО и тука затоа ги поделив. САД ја заврши својата работа, нели, елиминираше блокадите од Бугарија и од Европската Унија, и Грција се извинува, и ние влегоме во НАТО. Но САД има одговорност и за Европската Унија. Ако следите изјавите на сите представници американски што доаѓаат овдека и последниве 6 месеци и тогаш кога беше пасат гор, постојано се зборуваше дека ќе продолжи патот на Македонија кон Европската Унија. Ако САД како главен македонски стратешки партнер го ветувале тоа, очекувам и сега да направи притисок врз Брисел, нешто што не го гледам. Ја навистина не гледам дека Вашингтон прави притисок врз Берлин, врз Париз, Македонија да почне. Да не се лажеме, ако Европската Унија сака, ако САД сака Македонија да почне преговори, се прави секогаш јавно. А имаше време до сега да се направи тајно стопати и сите ќе си молчеме, нека заврши работа со Бугарија. Бугарија е толку моќна членка на најсиромашните држави во Европа, во Европската Унија, да не може да ја притиснат. Не, има други игри и затоа сум јас несреќен и заради тоа мислам дека укинувањето на преспанскиот договор. Кои се други игри? Па сега сакате да ви наведувам во Холандија што се случува на внатрешен план, во Данска што се случува на внатрешен план, Франција што се случува. Мислите расте евроскептицизмот во тие држави? Знаеме си дека е така. И не сакаат луѓето воопшто да разговараат, ако видите нивото на миграција и влијанието на внатрешните социолошки текови во државите, економските помалку, некои имаат интерес од економските миграции, нели, Германија пред се, па и треба цански работници, некои имаат други внатрешни растот во, на десницата во дел од државите Европската Унија, кој што не сакаат воопшто да примаат нови мигранти или нови луѓе кои што биле членки на Европската Унија, зборувам за македонците. Јасно е дека некој игра игра таму и сите гледаме таа игра. Бугарија не е моќна да ги блокира овие ситуации. Со тоа што Бугарија од друга страна па изигра многу добро во рамки на тие теории на игра што ги велат. Сега сакам да го цитирам тука професорот Гоце Андревски од Квинс универзитетот предава во Канада. За мене еден најголемите македонски интелектуалци, кој што пред 10 дена на нашата емисија Заспи ако можеш зборуваше за можностите што може да се направи, тој понуди една многу добра идеја, според мене, да не речам гениална, со Бугарија да разговараме, за тоа беше пред да се случи ова со Макрон, и тоа да разговараме со Бугарија, меѓутоа да не зборуваме за историјата. Историјата не постои во ниту едно поглаве на Европската Унија. Вие не можете да договарате во заедничката рамка, ја спомна Жарко Преска. Ние се треба да внесеме во стани од 11 век во преговорачката рамка на Европската Унија. Нешто што е, како да ви кажам, и не фер и не е согласно правилата на Европската Унија. Значи,
Исклучим историјата и ќе преговараме за се останато. Една од идеите. Тоа никој до сега не го размислува. Така да кажам, и Бугарија, и Грција, кога подпишуваше преспанскиот договор, имаше за договорите големи умови, генијалци, Варуфакис, министер за финансии беше, знаете, во владата на Грција. Да, е еден од најголемите експерти за теории на игра. Значи, тоа е наука која што кај нас 99%, заприка 99% луѓето не ја познаваат. Значи, има правила. Еден прави чекор, друг прави чекор. Ние цело време седиме, чекаме, другите прават чекори, ние чутим, на крајот ни се криви Бугарите и Грците. Не, сами сме се криви. Не ангажираме доволно тој капацитет и тој мал што го имаме, не го ангажираме заради ситни дневни политички игри да се остане на власт, да се замине од власт. И тоа иритира. Ципрас го разреши Варуфакис, ако добро. Го разреши, да, заради притисок, заради кризата во Грција, заради притисок од Европската и МММ. Пред на недела од ова студио беше кажано дека македонските политичари пред 10-15 години биле краткогледи и не можеле да предпостават дека може би е тоа право време да се реши проблемот со Грција и сега да бевме заедно во Европската унија заедно со Хрватска и да не можевме и да не моравме да го трпиме ова, па ќе кажам, малтретирање или булинг од Бугарија. Се согласувате со тоа? Дека се поминато да се пропуштени шанси овие големи сигурно, прашања да. Многу по-безболно да се решат? Сигурно. Меѓутоа прашање дали Бугарија оваа стратегија е незина адхок стратегија или е подолгорочно обмислена за незиниот однос кон Македонија. Мислам дека е ова второ, дека Бугарија не својата позиција во Европска унија сака да ја искористи за својата политика кон Македонија да ја засили, која наша гледна точка не е. Не, тоа е јасно. Тука прашањето дали пред 10 години кога се договор, наједноставно за да разберете сите, да. Пред 10 години се договоривме со Грците, сега Бугарите немаше да го прават тоа што го прават. Ако се договоревме во момент кога тие уште не беа етаблирани во Европска унија, да. Меѓутоа сега после сите тие планови ако ги гледате во контекст на односот кон Македонија каков беше и тоа односот за издавање на пасоши за македонци, потикнување на Бугари во Македонија, организирање нивно и така натаму. Значи, тоа е дел од една подолгорочна стратегија која е и објавена, ја имаат како документ на државата са долгорочно да, македонското тој документ прашање, на владата да, и на собранието. Но, да. Директно кога прашањето, велиш дали пред 10 на 12 години или може би пред 28 години, кога Вања Тошевски беше преговарач, па имаше и предлог Република Македонија во Заграда Скопје само за внатрешна употреба, на дворешна употреба се извинувам. Да речем. Внатрешна... Значи, пример има 100 минути тоа. Пред 98 година такво нешто не беше можно, а од 90 заради нас пред 98, а од 98 година наваму не беше можно заради Бугарија, зашто националната доктрина на Бугарија за Македонија е направена во октомври, тогаш е нели објавена во октомври 98 година, тоа професорот Миновски може да го консултирате ако сакате, тие што сака, нели има книги за тоа, има документи заведено, и тогаш е поставена оваа позиција сегашна која што нели тогаш само во рамки на некакви контури нели да се види, меѓутоа суштината е таа, овде живеат Бугари кои што во меѓувреме србите им го смениле јазикот од бугарски во македонски и таа е доктрина која што различни форми се тука се провлекува стотици години. И не верувам дека ако ние направиме договор со Бугарија пред 10, 12, 15, 20 години нешто ќе сменеше. Не со Грците прашањето беше. Да, извинувам, со Грција дека ќе смениш нешто во односи со Бугарија. Не, таа е доктрина која што Бугарија откако влезе во Европската унија ја постави како национална позиција со тоа што со декларацијата на бугарскиот парламент и на владата е завршена приказна. Ние таму веќе, освен ако нема притисок од Вашингтон и од Германија и од Франција, ние таму навистина мислам дека за жал немаме што да бараме. А денес кога сме блокадата во собранието, топ тема е дека македонската православна црква е поблиско односно да чекар до признавање на својата автокефалност. Бугарските медиуми кажа дека тоа е скандалозно, од БПЦ официјално немаме ништо, дека тоа е скандалозно, дека Скопје наводно е украло Охридската архибископија од Бугарите. И став на Руската православна црква дека тие признаваат само канонските права на СПЦ во Македонија. Да, ајде да речеме сега тие цркони прашања во ред. Меѓутоа, дали може овој чекор да има некакви политички импликации во земјава? Апсолутно, јас мислам дека позади стои политика и тоа голема политика. Да, тоа е прашањето, колку е ова политика, колку е црковно прашање. И политичко прашање во секој случај, тоа нема дилема дека тука да не ги мистифицираме работите, меѓутоа свесни сме колку пати македонската држава има одено во
Цариград на средби кај Вартоломеј, каков е односот на САД по тие прашања. Еве, ако погледнете амбасадорот на САД во Србија, баш пред три дена, имаше средба со патриархот на Српската православна црква. Некои работи не се случени. Предходно, наша делегација беше во Ниш. Ниш. Од таму некои позитивни сигнали се дадоа. Така што мислам дека се станува збор за едно по-широко, по-добро организирано, да речам, политички чекор, кој ако помине како што поминува, ќе ми биде драго, бидејќи гледам дека нема некои еуфорични изјави на од српска страна, ниту добри, ниту лоши за сега, бидејќи таму да, скоро на 15 мај ќе се случи голем собир, на кој меѓу другото сега ако се почитува ова што го одлуката на патриаршијата во Цариград, де факто тоа значи дека на тој собир можат да поканат и луѓе од Македонија. Тоа е тоа единство канонско, единство на сослужување и така натаму. Дали непристојно да прашам дали ова е победа на политичарите или на црквата или е уште некој... далеку од победа. Комбинирано. Ова е само еден чекор во правец дека сите честита се... и од претседател, премиер, така, премиерот Ковачевски беше во нивните прослави таму. Да, ова е чекор кон поместување на тој замрзнат спор одамна, меѓутоа има уште многу замки за тоа како што го спомнавте вие автокефалност на на признавање на автокефалност. Ние можеме да сме автокефални сега, меѓутоа признавањето на автокефалност има уште големи чекори да се оди. Повторно има тука и опасности и од тоа како Бугарија ќе реагира. Бидејќи под претпоставка да се добие Томос од СПЦ, што исто така има и други тешки прашања, ќе се отвори прашањето на ПОА, црквата која веќе има добиено автономија во Македонија. На Врандишковски. Така. Да. Тоа е православната охридска епископија. Се постави прашањето што со незе. Се разбира дека СПЦ нема туку така да премине преку тоа, ќе сака прво тоа некако да се санира овде. Дури после, ако се добие таков томос, тој томос предходно треба да биде прифатен од сите поместни други цркви во регионот, за да биде валиден, за да биде признаен од патриаршијата. Така што повторно постои можност Бугарија да го тоа бойкотира и така натаму. Значи тоа е уште далеку е автокефалноста и решението. Прво далеку е решението со СПЦ. Добро, меѓутоа така првиот што... е најважен чекор вела дека е веќе направен. Па првиот голем чекор е, да, многу голем чекор. Ова е после од да речам излегување од 7 децениска како што вела тие шизма, не е шизма, меѓутоа ситуација на една расколништво и отпадна. Значи, ако формално правно некој од надвор можел да испори и дури сите обреди на тоа, нас не ни изгледа многу важно, меѓутоа во црковниот свет се многу важни тие работи. Јас сум слушал за примери кога луѓе во други православни земји сакаат да се венчаат од црква и му викаат кај си крстен во МПЦ и викаат треба повторно да бидеш крстен пред да те венчам. Иако имало и сослужување на македонските свештеници со многу други. Луѓето од гледна точка на црковна гледна точка чекорот е голем. Значи тие сега се на некој начин признаени во канонско единство еклезијастичко и така натаму дека можат, меѓутоа не се титулирани како така. Додека да. Не го видам името на Охридската епископија така, да. Во диптихот на православните цркви, јас ова се уште за мене не е завршена така. Приказна, затоа што за мене е неприфатливо да биде црква под ингеренција на архиепископот Стефан, на црква на Република Северна Македонија, такво нешто нема ни на друга црква и не сме случај Македонија. Охридска епископија во ред, натешно употреба МПЦ Охридска епископија и тоа е за мене некаков компромис 260 години по укинувањето на Охридска епископија, некаков, да речеме, континуитет и така натаму. Ми тоа сакам нешто друго да кажам, ако смеам политичкиот аспект. Бугарија реагира оштро заради тоа што гледа политички последици по Македонија од страна на Србија, приближување на Македонија кон Србија, иако и тој пат ќе биде многу долг. Нема, меѓутоа само изјави од новинари. Ги знаеме ние медиумите како ги пренесуваат пораките. Излегуваат јавно да видат како ќе реагира јавноста, потоа излегуваат и политичарите. Стравот во Бугарија е дека Македонија преку преговорите со Српската православна црква, МПЦ зборам се, не државата, ќе направи континуитет на добрите односи што Вучич очигледно се обидува да ги направи со Македонија и тоа ќе значи одлечување на Македонија од Бугарија, кое што
тука не се виновни Србите, Бугарите се сами виновни што да. не исклучија од било какво пријателски, било какви пријателски односи, па и братски ако сакате, јас немам проблем со Бугарите, се разбираме, да. Така. Сами се виновни за тоа. А проблемот овде е нешто друг, реакцијата на Руската православна црква вчера, која што сам кажа ти, сакаше да ни каже дека Јован ќе мора да ја има јурисдикцијата на МПЦ во Србија, дека македонските епархии. Добро, зашто ли го прават овој Русија? Тука се би сакал на паралела да направам. Зошто бугарската влада ќе падне ако Бугарија извезе оружје во Украина? Министерката за одбрана, знаете дека е проруски човек, човек на Радев. Значи, руските служби се толку многу силни и во Србија и во Бугарија, а Бугарија е членка на Европската унија на НАТО. И тука не сакам сега, немаме ни многу време да должам, меѓутоа, околу твоето прашање, дали ќе има последици, сериозни политички последици, Бугарија разбира дека, особено со изјавата на Макрон, кога ние веќе немаме никаква причина да разговараме со Бугарија. Ни пропадна авионскиот превоз, еве го кина, не знам дали ќе се врати повторно назад. Чекале субвенции некакви. Ви од Софија немате автобус да дојдете од Софија до Скопје, имате само еден автобус во текот на денот во 7 часот наутро. Е, сега ми кажувам наизворно. Значи, и Бугарија не интересира Македонија, освен да прикаже дека ова е бугарска територија. Внимавајте што кажа Ковачев на прославата на не знам колку години од Првата светска војна на некој гробиште имаше прослава пред една. Вика, нашите територии, европратеник на Бугарија, официјално лице, никој не го забележава. Вели, нашите територии, а седи на македонска територија. И никој не реагира. И ние очекувате после, не вие, не очекува Бугарија, ние да... И со тоа што те кажам, и Србија денеска испрати многу сериозна, навредлива порака. Српската државна телевизија РТС објави една информација. Северно-македонска, 6 пати има Северно-македонска во текстот црква. Тоа е навредливо, тоа е свесно. И тука јас не можам да тврдам дека тоа го наложила Брнабич или некој владика на СПЦ или Вучич, меѓутоа тоа е сериозна порака од државен субјект. Индиректно кажавте преска дека Радев е руски човек или лошо ве разбрав? Да, јас апсолутно, апсолутно мислам дека Радев е руски човек и дека тој е креатор... против, да, креаторот и на ветото, да речеме, и највеќе притиска да не е продолжуваме. Да, па не сакав сега да ја одземам времето на емисијата, меѓутоа проста логика е. На Русија не одговара Македонија да влезе во Европска унија. На Бугарија е седно релативно. Бугарија реално е подобро да Македонија влезе во Европска унија. Ќе има братска држава заедно во Европска унија, еден глас повеќе за многу проекти, така? И Радев е тој е творецот на целата оваа ситуација. Ова блокада. И тука никој досега не одговорил Радев какви авиони леташе, какви посети одеше во Москва. Се се знае. Министерката за внатрешни за одбрана што кажа? Ќе блокираме ако дадеме оружје на Украина. Тоа не е заради Франција, заради Русија, се разбира. И тоа е многу едноставно, мислам. Значи ние не семе проблем ако добро разбирам само со Бугарија, туку си ја мислам руските интереси. Комбинирано, проблем. Комбинирано руски интереси и бугарски заглавувања во историјата. Колеги, ви благодарам многу за вечерашното учество во емисијата. Се надевам дека ќе имаме повторно прилика да седнеме оваков состав и да разговараме. Почитувани гледачи, ви благодарам и вас и останете со програмата на Канал 5.